Убава лекција за сите фаворити ме што им натпревар. Да, баш. Како е можно светскиот шампион да си дозволи, да кажам, условно наречен, да си дозволи при такво водство да на крајот се сецати наопаку и Франција биде елиминирана со такви звезди во екипата? Па добро, денес сме сведоци на многу репрезентации кои што не сме очекувале да направиле некој таков подвиг. Во денешно време мислам дека сите репрезентации сами гледаме дека сите се и физички максимално и психички спремни, што тоа во подавна не било така. Но во денешно време ни докажа дека скоро сите репрезентации се моментално равноправни, дека секој секако може да изненади. А искрено да кажам, репрезентацијата на Франција не знам и уште сум чудовен како може да си дозволи на резултат 3:1 да дозволи да репрезентацијата на Швајцарија му изненади и после на пенали да бидат исфрлени од нокаут фазата. Рековте дека сега никој не треба да се потцени, сите играат фудбал. Точно така. Што мислите, на што се должи ова овој процес на поизеначување на екипите? Сега да нема аутсайдери всушност на ова првенство. Па мислам дека се работи доста максимално и има и доста и квалитетни играчи. И сето тоа кој ќе направиш еден склоп на талентирани играчи, на максимално подготвени играчи, и тоа иди до таков резултат. Дали може би ова глобализација, технолошки напредок, ова комуникација, интернет, сите материјали се достапни секаде, па и фудбалските материјали? Јас мислам дека и тоа играе на голема улога, се сложувам со вас, мислам дека е и до тоа. Значи ништо не е како тајна сега оставено. Она што англичаните го работат сега, сите можат до денешно време да, сите можат до денешно време да го гледаат тоа, да го работат како што работат тие. Кое што не беше во случај во подамнешно време. За Македонија нешто да ни кажете, 3 меча, дебитански настап. Па искрено да ви кажам, за Македонија сум, не знам, едноставно сум разочаран од нивниот пристап на утакмиците. Затоа што секој натпревар го почнува така како уплашени. А мислам дека на одлучувачкиот меч за пласман против репрезентацијата на Грузија, на тој натпревар што беше многу битен, излегаа максимално мотивирани, без страф играја. А за разлика од на европското првенство, што направивме голем подвиг што требаше само да излеза, да изигра онака како што знае, како што има, тие излегаа некако како уплашени. А немаше потреба за такво нешто. Значи, одиш на европско првенство, да ја одиграш фудбал за душата, да ја представуваш земјата, а сепак ти го направи најголемиот успех пласирањето на ова европско првенство. Од каде тој притисок произлезе? Па, дали очекувањата беа некако подигнати? Мислам дека овој дебитански настап си го направи своето на ова европско првенство. Првпат се појуваме на такво некое такмичење. А и не знам зошто токав голем притисок кога на стадионите и немаше публика толку како што би требало да има, да биде полни капацитети, па да кажем, едноставно излегуваш, немаш притисок никаков да си изиграш за репрезентацијата, за себе, за сите. Значи можеше наша репрезентација и повеќе да прикаже? Јас мислам дека искрено можеше далеко. Значи можеше многу подобро, во многу подобро светло и мислам дека можат уште повеќе од ова, но ете за жал не успеавме, па се надевам дека во иднина ќе биде многу подобро. Ако се пласираме, еве се надевам дека ќе се пласираме на светско првенство и дека ова ќе биде, мислам дека мотив повеќе ќе биде за светско првенство, ова европско првенство. Интересно е околу тој психолошки притисок, како да го дефинираме, зошто така се случува. Еве, во играчкава кариера сте имале сигурно дерби над превари со големи противници, Варда тука беше во домашното првенство, на меѓународна сцена излегувавте со екипата на Победа. Како го решавате тој психолошки проблем? Па добро, значи тука екипа се работи за 11 играчи, кои што сите максимално треба да бидат спремни. Значи
едноставно ако 23 или еден подфрлил екипата да не е психички максимално спремен, знаете дека тоа е тимска работа и дека... Дали пред напредите имаше некој разговор на шефот на стручниот штаб со вас играчите на тој проблем да се реши психолошки? Да, да, нормално дека пред секој напремен имаме разговор со станоци и водиме и како и за тактиката, така и за опуштање, за атмосферата. Како да влеземе во надпревар, но секој е различна индивидуа, секој не може да го понеси тој притисок. Има и послаби, психички што се... И зашто се случува... Што ги офаќа таа трема? Што ги офаќа таа трема, тој страф што не може да се опушта. И ради тоа се случува. Добро, а на самиот надпревар, почетокот дали е важен да се види дали таа тема ќе се надмине? Почетокот е, пред секој надпревар, е многу битна работа. Значи почетокот е многу главна алка како ќе почнеш така и ќе продолжиш да играш. На почетокот ако излезеш и со страв, нормално дека цела утакмица ќе поминеш така. Значи треба едноставно да се ужива фудбал, да се излези максимално пред се да се ужива, да играш опуштено, да го дадеш свој максимум колку што можеш и тоа е тоа. Кои зборови се највредни тука од што си ги слушнал од тренерите? Дали ве охрабруваја, дали ви велеа дека ова е нормален натпревар, исто како некој тренинг или нешто слично така? Добро, па и самите сме свесни, например, дресот на победа е многу тежок и не треба нешто кој знае колку нека мотивација. Значи, сами знаеме дека за кој клуб играме, која е победа, шо била победа и дека кога ќе излеземе на терен, нормално треба да се гини за тој свет дрес. Новој шампионат секако навивавте прво за Македонија, меѓутоа да. Предпоставувам дека и за Финска бидејќи таму поминавте имам... повеќе години. Да не кривам искрено, имам симпатија исто и кон финската репрезентација, што искрено сум изненаден каков фудбал прикажа. Колку време бевте во Финска? Во Финска бев скоро 5 години. 5 години и играте да. Фудбал таму? И игра фудбал, да. Игра во втората дивизија во Нарпес Крафт. Исто така да спомнам дека имав голема чест да играме еден против друг со најголемата звезда на финската репрезентација, тоа е Теему Пуки. Пуки е еден страшен фудбалер, напоѓач. Си викам дека може да играе во секој клуб и во секој репрезентација. Па се сложувам со вас, значи тој е многу квалитетен играч, стварно може да настапува во било која европска екипа. Од каде се најде во Финска баш таков играч, нетипичен за Шпинци, познавајќи ја финска земја на зимските спортови, хокеј на врас. Првиот спорт му е хокејот, скијањето и на последно место мислам дека му е и фудбалот. Но не знам, ете со долго време на работа излегува на површина и почне да вложува и во фудбалот, се работи, се вложува, посветени се и еве гледаме на европско првенство. Мислам не само јас, и многу други се изненадени на живот настапот на финската репрезентација. Иако и таа не го помина онај првата фаза, не ја да. Помни, не излезе од групата, меѓутоа остави еден печат. Иако ги својува победа на првиот надпревар против Данска, јас искрено потајно се надевам дека ќе се пласираат во нокаут фазата, ама за жал испадна. И не само Пуки, имаше и други поединци. Па тука еден, може би цела екипа, тука еден Покјан Павло, и тој е добар млад играч. И тој мислам дека оди по патот на Пуки. Мислам дека ќе биде еден добар фудбалер, ќе прерасне во една голема звезда. Тие двајца се мислам најголемите звезди и носители на играта на Финска. Инаку за Пуки рековте дека играте против него. За која екипа беше тој тогаш? Пуки тогаш настапуваше во екипата на ХАЈК Хелсинки. Имав чест да играм против него на еден пријателски натпревар. Се играше во Хелсинки. Која година беше тоа? Па тоа беше негде 2012 година. 2011-та, 2012-та година, да. Тука, десетина година, значи има. Така беше, да. Значи тој премногу млад играч тогаш? Премногу млад играч беше и уште тогаш се гледаше дека е доста квалитетен и делеше од сите други играчи. За Финска, да ни кажете, кога бев јас мал, Финска ја паметам дека служеше како топовска храна, топовско месо популарно се викаше и кога играше со овие по-развиени фудбалски држави, се очекуваше 5, 6 или 7 гола да прими, така. Тука некаде. Сега, откаде ти е израснала така, фудбалска сила? Исто паметам и
многу одамна дека Финска гостуваше на градскиот стадион Боце Делчев. 2002-та македонската репрезентација, мислам дека ги победивме да со 1-0. Да. 1-0, стрелец беше Ставрески. И тогаш бевме скрос равноправни со Финска, што мислам дека во денешно време мислам дека тие се многу далеку подобри од нас. Затоа што во последно време многу работат и многу вложуваат во спортот, почне да вложуваат во многу спортови, така да и во фудбалот. Значи има Финска бележи еден голем напредок во фудбалот. Значи има една стратегија. Да, има една стратегија. Луѓето работат напорно, вложуваат во младите, во спортот. Има далеку многу подобри услови. Да напоменам дека и во ниските лиги се работи исто професионално, ако се ти аматерски се работи далеку многу попрофесионално. Какви се условите според на пример терени, стадиони со нашите? Тука нема според. Значи еден третолигаш во Финска има, да не кажам, можна два терени со вештачка трева. Има три терени со нормална трева. Тука се и имаат и теретани во склоп на соблекувањето, тоа се еден вид комплекси. Со затворени базени, со теретани, со се имаш секакви услови, значи. Само да бидеш талентиран и да тренираш. Дали можеме да ги очекуваме и на наредниве првенства Финција? Јас искрено се надевам дека нема да биде изненадување да се појави исто на светско првенство. Добро, сега за други репрезентации пред некој ден заврши овие осми на финални први нокаут мечеви, нокаут фаза, кој губи, отпаѓа. Да. Па да видиме. Најголемо изненадување рековте што Франција отпадна. Исто изненадување и кој една Чешка да ја победи Холандија. Значи тука стварно се деси на големо изненадување, никој не очекуваше. Значи Холандија беше неприкосновена во групите. Знаеме и какви играчи има во Холандија, каде настапуваат. Но ете, затоа реков дека фудбалот е непредвидлив и затоа е најубава спорена работа на светот. Значи може да очекуваш секој секого да победи у назад и да останати над преварувања се десиле такви. Може би фудбалот се разликува од другите што му дава секоја шанса и на послабиот. Да, токму така. Например, вчера гледав еден кошаркарски надпревар за учество, квалификации за учество на Олимпијадата помеѓу Бразил и Хрватска. Бразил фаворит и навистина квалитетна репрезентација, немаше шанса за послабиот за Хрватска. 30-тина разлика изгубија Хрватите дома во Задар. Значи, нема шанса за послабиот во кошарката. Треба да постигне 100 и не знам колку кошеви, па да победи. А во фудбалот и со 0-0 и еден автогол може да победи да, послабиот. Можеш да идеш понатак, може би да. Тука се гледа некако разликата. Зошто фудбалот се сака најмногу и му се дава шанса. Ајте, поради тие работи, значи секогаш фудбалот е непредвидлив и едноставно некогаш за да победите надпревар или не мора да значи ако сте далеко по квалитетен од противникот дека ќе го победите надпревар. Некогаш треба да се има и стрејча и да имаш ден. Да, ако не се совпа на тие работи, може еве да се деси изненадување како што се деси ни големи репрезентации кои што јас искрено ги гледав до полуфинале, финале, отпаднаа уште во осми на финалет. Холандија и Франција. Е сега Германија отпадна, меѓутоа отпадна од Англија, тоа беше еден супер дерби. Како го видовте тој меч? Па тој меч, да ти кажам искрено, пред на превар очекував, значи и Германија да се пласираше, понатаму немаше да биде некој изненадување. Значи еден динамичен фудбал, беспрекорен, значи без штедење, еден квалитетен фудбал. Значи презадоволен сум од надпреварот. И на крајот победи, мислам, ете, англичаните ги искористи шансите. Нијанси влучува на мечо и мислам дека Англија заслужено. По 50-тина години англичани ги победија германците. Да. А Милер едно промашување такво, кој иде сам пред голманот. Да. Вчера, мислам дека за таков играч не би требало да се деси. Такво промашување, не знам. Невозможно е. Значи, калибар на играч како што е Томас Милер не би требало да промаши, но ете, се случува. Значи, тој е човек од Крфил Месо. Некогаш не ти е денот и се деси тоа што се деси. Вчера кога бевме на стадионот,
заедно со шефот на стручниот штаб на Фобеда, Сарко Крстески, уште некој тука присуштен, искоментиравме, појдовме кај голот на таа источна страна и го гледаме, 7,32 сантиметри е голот, па како можеш да го промаши Миле толку широк гол? Стварно е чудно, ама сведоци сме и на... Ама не тоа во играта двојнако изгледа. Па тука е и психолошкиот притисок. Значи, едно европско првенство против Англија, излегуваш сам пред голот и се е можно. А ако издамнеше Германија, може би поинако ќе биде... Па, нормално работи. Дека, ако Германија израмнеше, дека напред ќе добиеше поинаков тек. Немаше да биде многу полесно англичаните кои што чекаат својата шанса на контра да го искористат и да го казнат противникот и како што и сами видовме дека тоа и се случи на контра. Една добро изработена акција по левата страна, мислам се дриеше Грилиш, Кейн, право на главата, како со рака и... И тука заврши. Тука заврши цел напер, мислам, после немаше ни време, ни шанси да се случи некој пресврт како што се случи на преварот со Франција и Швейцарија. Најмногу голови Хрватска, Шпанија, 5-3 за Шпанциве. Да. На продолжение. Дошто од голови. Неочекувано, искрено неочекувано, значи Хрватска против една Шпанија да постигни 3 голови. Значи за мене стварно е изненадување, бидејќи знаеме дека Хрватска во последниве години на две направи на промена на генерација, значи доста играчи недостасува како еден Манджукич, Ракитич, исто така се откажа од репрезентацијата. Калинич, мислам дека и тој се откажа. На голманската позиција сигурно. Да, исто на голманската позиција, новиот голман сега Ливаковиќ. Во одбраната исто некои промени. Многу промени. Да. На десната позиција. Практично на нова репрезентација. Да, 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 и на нова репрезентација и само не очекувам. Само капитенот тука е и не знам уште некој. Тука е Модрич од постарата генерација. Перишич, исто така мислев дека искрено дека репрезентацијата на Шпанија ќе декласира Хрватска. Но ето, затоа рекол ме, футбол не се најникој футбол. Значи сите репрезентации се денеска максимално подготвени и психички, и физички. И мислам дека всяка репрезентација би можела да се носи со сите и со големите велесили. Тоа го докажа и не само тие, и доста други репрезентации. Една Унгарија, сум мислен да една Унгарија, која што прикажа еден доста борбен футбол. Не очекуван исто од Унгарија, но штета што беше така група, групата на смртта имаше, да. Штета што падна во таква тешка група, мислам дека во било која група да се паднеше дека би издвојувала пласман во нокаут фазите. А да се вратам уште малку на Хрватска со Шпанија. Хрватија се лути на двајца репрезентативци за нивните потези. Првиот гол, повеќе пати овие денови ние коментираме со Николче и се чудиме практично првиот гол паѓа во полза на Шпанија, на штета на Хрватска. Во еден момент играчот на Хрватска, Ребич, оди да ги менува копачките и Хрватска игра со играч помалку, па Шпанците даваат гол. Првиот гол. А третиот гол, играчот со шпанско презиме Гвардиол, оди кај од линијата да пие вода. За тоа време Шпанците ја префрлуваат топката там каде што е празно, каде што нема играч и дават третиот гол. Два гола примаат на почетнички начин. Што мислите вие? Мислам аз тоа е дека такво аматерско понашање нема ни во аматерски велиги. Значи ти на едно европско првенство да направиш такви работи на штета на својата репрезентација за мене е стварно незамисливо. Дали можеше некој да сугерира од клупава тогаш? Па би требало тренерот копачки, да сугерира. Како може да заменуваат? Како прво треба играчот сам да биде свесен, значи за потекот што го прави. Не можеш ти на средна надпрева да менуваш копачки. Мада и ти и да биде скината копачката, треба да го продолжиш на прва. Да се издржи. Да се издржи. Имаш полувреме, па на полувреме и да се напиеш и вода и да ги промениш копачките. А не можеш ти на среда утакмица, на едно европско првенство, на една многу битна утакмица, ти така таков потек да направиш, така да се понашаш. Значи еден велик. Нема објаснување за за такво нешто. Значи, тоа не смее да се деси никаде. Некој рече, ако треба и бос ќе трчам по терен, не го оставам противникот да даде гол. Токму така. Токму така. Значи, тие се стварно ни ситуации што
незамисливи се. Кажав и претходно дека тие не се случува ни во матерските, ни во селските лиги, тука кај нас пане на Европско првенство, каде што секоја такмица е битна. Значи, ако загубиш, да загубиш со игра храбра... Да се бориш докрај максимално, бориш докрај... па ако немаш среќа, ако противникот е подобро, подобро од тебе, а не да му помогнеш рака. А не со некои такви ситуации, потези да му помогнеш да го вратиш, едноставно во игра. А тогаш во тој период Хрватска имаше повеќе енергија и се чинеше дека Хрватите се поблиску до... А јас сум сигурен дека ако не се случат тие работи дека шпанците ќе имаше многу тешко да... Да се вратат во мечот, бидеќе знаеме дека каква таква Хрватска и со промена на генерација има доста опасни играчи кои што од контра може да ги загроза, да победа со 2-0 и после утакмицата да биде решена во полза на Хрватска. Но, ете, се случува некои работи стварно необясниви, незамисливи на такви професионалци што не сме да дозволат такви работи, такви потези на многобитни натпреварувања. Тоа е на голема поука да гледа сите и помлади генерации и да уча како не треба да се понашаш на фудбалски натпревар. Животот дава лекции, само дали некој ќе ги научи или нема да ја научи. Токму така, да. Или ќе оди на полагање. Или на полагање, да. Ајде уште неколку веќа од осми на финалето, например, Италија со Австрија, италијанци ве, како да се намачија 2-1 и беше близко Австрија да ги изненадат? Па искрено некако кајас, како што го видов на прва, некако како Италија да ја поцени Австрија. Не знам зашто дали дека беше супериорна во групите и мислеше дека ќе биде многу полесно против Австрија, која што стварно во групите не се докажа како еден таков противник што може да изигра добар фудбал против Италија. Но ете, видовме дека една голема Италија се мачи со една Австрија, која што мислам дека ако не беше, ако немаше вар нова натпреварување, ако не беше воведен вар, ја мислам дека голот на Марко Ренојтовиќ беше признат без сомнение за 0-1 дали поведе Австрија за 0-1. Да немаше вар, таа беше многу близко тука, не може ни судија, тешко да види. Тоа беше само стапалото беше во офсайд. Добро, вар систем од сега кој случува човечкиот фактор и... Да. Па мислам дека да, варот е добра работа што се воведе и на вакви големи непреварувања, значи треба да има вар. Особено за овие офсайд ситуации, да. Или дали на голинија влезена или не влезена. Да, единствено само што не се сложувам што на пример некој евидентен офсайд од 3-4 метра или 2-3 метра судите дозволуваат играта да продолжи, акција да заврши и после се постигнува во сите се радуваат. Значи некои ситуации што се евидентен офсайд, значи треба да ги решава директно да нема чекање да заврши акцијата. Но ете, тие правила се така одлучиле и тоа е тоа. Белгија, Португалија, Роналдо си оди дома, најголемиот светски фудбалер покрај Меси. Па, искрено ти кажа, да. Пак му така, Роналдо заедно со Меси се едни од најдобрите играчи. И жално што си оди. Јас искрено, исто, идол ми е Роналдо. И би сакал го изедначи рекордот Сали да е за клубски многу рекорди голови. Изедначи. Да. Или собори дори. Собори рекорди, ама го изедначи клубскиот рекорд на Али Даи од Иран, кој има постигнато, ми се чини, 107 гола. 109. Или 109, да, 109 гола. За Иран. Сакав Роналдо барем да постигне и да го сруши тој рекорд. Но без сомнение дека во понатамошните надправари, се надевам дека ќе игра уште 3-4 години, сакако. За него 36 години не се ништо. 36 години, да, не се ништо. Игра како млад играч, но сега тоа се должи на големиот професионализам што го има. Што значи тоа голем професионализам кај Роналдо? Па кај Роналдо е скоро, па и кај Меси можам да кажам дека уште од рани години се посветени на максимално се посветени на фудбалот. Значи водат грижа и што и во исхрана. Значи друго ништо не ги интересира. Слушам за Роналдо, брокула јадел, пилешко и пил многу вода. Па добро, на таквите играчи во денешно време не му е многу... Мене едноставно. Многу тешко. Само нив му е да играат фудбал, а има еден голем тим, нутриционисти, кондиционни тренери, секакви тренери кои што се грижат за него. Едноставно, нив му престанува само да се посвета максимално, професионално на фудбалот. И тоа е тоа. Обично човек кој ќе ги види Роналдо, Меси со тие милионски суми кои ги земат,
има некоја представа дека пред него секогаш е богата трпеза. Шведска маса, шведски стол може. Шведска маса, јадење, вакво и такво. Ама еве, гледаме дека и Джокович, тенисеров, дека уште е поскромен во јадењето. Така, да, како што кажав, значи... Јадењето како да носи тежина некоја, а не... Така, значи за нив работа, тие се врвни спортисти, работа за нив, медицински тимови, нутриционисти, тренери. Ама и посветеност? Посветеност бара нормално. Гледаме еден Роналдо, значи, имаме, сега сме во можност да видиме и негови тренинзи, како и тој кога е дома, значи во домашни услови тој има справи, има базени каде што вежба, тренира. Значи, тој мислам дека од 24 сати, тој е, да не кажам, скоро 18 сати во тренира професионално. И кога е дома, тренира. И кога мислам дека само... одморот има да, некој активен одмор. Сведоци сме исто така и дека после тренизите, таквите професионалци остануваат и по повеќе часови тренираат уште. Значи, не само заедно со не, екипата? Да. Имаме и сведоци сме и на нивни колеги кои што изјавуваат дека после тешки натпревари, например се враќаат некој гостување тешко, дека сите се уморни после во например во 2-3 ноќта, Роналдо се облекува, вика оди со Доколанди се облекува и тренира 2-3 сати. Значи ништо не е случајно. Ништо не е случајно и затоа е се таму каде што се. Затоа се најдобри фудбалери на светот. А за Белгија што да кажем сега? Многумина е Белгија смета дека ќе стигне најдалеку. Па, Белгија искрено е исто така квалитетна репрезентација, но мислам дека тие се хендикепирани, мислам дека има доста повредени играчи, мислам дека Де Бруйне е повреден. Нема да настапи тој еден играч, еден клучен, клучен играч. Исто така видовме дека се пожали на повреда и еден Хазар. И тој исто така клучен играч. Не знаеме до кај се дали повредите му се санирани или не, али тие двајца играчи му фала. Па, мислам дека ќе гледаме еден добар фудбал против Италија, значи ќе биде еден прав фудбал. Искрено, Португалија не заслужи да, Белгија не заслужи да ја победи репрезентацијата на Португалија. Португалија беше далеко подобра. Видовме дека Белгија скоро цел напер се бранеше, постигна еден гол и после се бранеа сите позади. А Португалија имаше многу шанси кои што не успе да ги заштета да ги реализира. Има е доста шанси, стативи, гомбран, Европскиот доста шампион. Обрани. Да. Значи, нема да брани титулата. Титулата. А, уште ни остана Шведска, Украина, тука, украинциве, 2-1, беа во нашава група и ние се носеме со нив, па си викам, а колку подалек одат, толку повредни ќе видат нашиве настапи, односно наша игра против Украина, што ја прикажам. Па, искрено, Украина е на доста незгодна репрезентација. Мислам дека тимски добро се играни. И за мене не е изненадување што ја победи репрезентацијата на Шведска. Јас типував на Украина. Дека ќе победи понатаму. Некое силно темпо има во играта? Некое силно темпо, да. Машки се бореш. Посебно нивната навална. На навалата. Еден Зинченко. Јеремчук, Јармоленко, мислам дека сите се добро компонирана екипа и мислам дека тренер Шевченко, селекторот, добро ги скоцка во коцките во ротацијата и баш некако во право време како да влегува во некоја форма. Добро. Сега дури не се предаваат и на овој меч со Англија во Рим? Ја мислам дека нема да се предадат и дека ќе биде многу тешко. На англичаните ќе им биде многу тешко да ја победат Украина. Мислам дека тука може да се деси некој изненадување. Ако пак италијанци ве навиваат сите за Украина, уште потешко. Уште потешко, да. Јас мислам дека италијанците би навивале за Украина. Стално секаш публика на секаде е за аутсайдера, отколку за фаворитот. Да ги погледнеме сега четвртфиналниве двојки, Швајцарија со Шпанија. Јас мислам дека Швајцарија би немала шанси на овој напевар. Се деси едно изнадување со Франција, мислам дека повторно изнадување против
Španija koja isto tako ima promjena generacija, dosta igrači ne su vrati s to vo Španija. Mislim da Španija bi izgledala kako pobednik v ovoj natpravar i to ubedljivo. Od moja gledna točka. За Белгија и Италија тука рековме нешто. Белгија и Италија како рамобавење. Тешка утакмица, две рамноправни екипи. Јас типувам мој фаворит е Италија и типувам дека Италија ќе пройде понатаму. Дали слично можеме да кажеме за Чешка со Данска? Чешка и Данска исто така се две едни слични екипи. Тука би типувал на Данска дека ќе помине понатаму против Чешка и дека Чешка не би имала сили за изненадување како што изненади и Холандија. И ти имаат по една титула европски шампион Чешка, да, која беше чехословачка одамна, а Данска 92-а кога не требаше да учествува на тој шампионат, меѓутоа Југославија беше елиминирана, да речам, политичка одлука некоја и Данска. На Данска влезе и видите, госвој. И стана европски шампион. Европски шампион, да. И реков не за Украина, Англија тука, англичани ве фаворити, украинци ве не се предаваат. Ја мислам дека многу тешко ќе биде тука на Англија. Би требало Англија да оди понатаму, а мислам дека тука го гледам така некој изненадување. Мислам дека Англија ќе се помачи со Украина. Значи престојат два дена интересни, утре и в сабота. А ние, Благојче, зборуваме и за Европското првенство, но кога е фудбалот во прашање, секогаш поведа тука ние како тема. Па вчера јас присуствував на оваа прозивка на победа. Вас ве видов во цивилна облека, не во тренерки, не во дресови, во дрес и шорцеви. Што беше причинава? Па, по завршетокот на минатава сезона долго размислував што понатаму. Не ми беше и лесно да одлучам, но сепак според годините и возраста и мислам дека доволно беше од мене, доволно дадов за победа и за прилепскиот фудбал и решив конечно да ја окончам фудбалска кариера. Значи да заминам, како што вика стари, во пензија. Со тешка душа тоа го одлучив, но мислам дека има доста млади фудбалери кои што достојно ќе ме заменат. Вчера се појавив на прозивката на победа, да се поздравам со управата, со тренерите, со играчите. Сепак ние бевме кроз сите овие години како едно семејство, фамилија. Недостасува и ќе недостасува тие моменти, тие дружења со нив. Но што е тука е, останува понатаму на управата да одлучи дали ќе има потреба или каде, или што да бидам ангажиран во фудбалот. Што мислиш, каде, на кое место би бил најполезен? Еден Благојче Дамецки, кој беше капитен долго години во екипава на победа, па еве реков не со искуство и од Финска. Дали во управата или во стручниот штаб? Па искрено да кажам, значи јас сум подготвен да помогнам секаде. Не е битно каде, тоа останува на управата да одлучи дали имам потреба од мене или каде и што. Значи јас сум спремен да помогнам секаде и ми би било драго и чест да продолжам да бидам дел од клубот каде што проникнав. Бидејќи врсникот Благоја Гешовски, да, веќе е спортски директор, да, и ми е многу драго затоа што стварно заслужува да биде на тоа место. Заедно сме во фудбалот долги години, од деца, уште од пионери. Ги поминаваме сите категории. Исто така сме били и за репрезентација. Сме играли за репрезентација. За младата репрезентација. Да, за младата репрезентација. Има место и повик за селекцијата. Против Ерменија и Чешка бевме во поширокиот состав. Тогаш беше Слободан Сандрач. За еден фудбалер е врв кој ќе го повикаат во А репрезентацијата, да, на својата земја. Нормално, тоа е голема чест да бидеш повикан, да бидеш повик. Од репрезентацијата не бидно дали тоа до 17 години, до 21. Исто имаме исто така играно до 21. Баш тогаш имаме чест да играме и со големиот Кристијано Роналдо.
на квалификациите, бевме во група со Турција и со Португалија. Тогаш натпреварот си играше на Чаир. Загубивме 1-4, тогаш Роналдо беше, мислам, 17 годишен, во тој момент подпиша за големиот Манчестер Юнайтед. Во Англија беше, да. Во Англија, да. Тогаш баш подпиша тој месец. Исто тогаш беа и... Но се сеќам на тој напрво. Парезма, играме против Парезма, еден Хуго Виана, беа во тој состав против Португалија. Португалија секогаш е светска веле сила, особено да. Во младите категории, бидејќи за нив се велеше дека се тие европски бразилци. Така, токму така се сложува. Остално имале добри презентации. Но на тој меч, еве вака, си ги речам, спомените, мислам дека вие не се дадовте лесно, дадовте некој отпор со Португалија. Па да, ние бевме рамноправен противник со екипата на Португалија. Тогаш веќе не го познавахме ние дека Роналдо беше многу млад, Кварезма исто беа помали од нас. Ние бевме рамноправен противник на целиот надпревар. Имавме и своји шанси, кои што не ги искористивме и едноставно тие ги искористија нашите слабости и успеа да не победат. Квалитетните репрезентации секојаш ги казнуваат слабостите на послабиот? Па, поичето во глобала е така. Редко, некојаш да се деси некој изненадување, а во глобала... Оние контри, например, од земјени топки и брзината на еден Роналдо сигурно се користи. Да, да, да. Уште тогаш, значи, Роналдо докажа дека ќе прерасне во еден голем фудбалер. Значи, наставно танцуваше на терена. Благојче, убави спомени за фудбалско минуто, за кариерата. Па, дали првичната цел кога почна со фудбалот, првичните желби се остварија сега? Да резимираме на крајот на односно позрушувањето на кариерата. Дали она што го сакаше го постигна? Па искрено да кажам, да, задоволен сум од својата кариера. Почнав тука во Победа како млад. Потоа бевме на позајмица во 11 октомври, каде што беше тогаш добар второлигаш, таму бевме на Калење. Потоа заминав во Напредок Кичево, каде што поминав добри 2,5 години и таму исто така се афирмирав како добар фудбалер. Во првата лига едно време. Да, бевме играме прва лига, па за оттука да се вратам конечно во Победа, каде што ги поминав и најубавите фудбалски денови години. Освоивте и титула? Освоивме и една титула и мислам дека тој момент нема никош да заборам. Тоа беше 2007 година под водство на Никол Чезаревски. На полусезоната конкурентни беше екипата на Работнички, беше во предност 15 бодови. До крај беше конкурент. Да, до крај беше, во водство беше на полусезоната 15 бодови, кои што ние успеавме да ја анулираме и на крај да ги престигнеме. Најзначаен меч беше токму со Работнички во Скопје. 1:2 ги победите. Да, се сеќавам исто како да беше вчера. Една сензација. Значи, надпреварот го почнавме толку добро што мислам дека требаше да биде надпреварот решен во наша корист уште во првото полувреме. Имаме многу шанси, не ги искористивме, но не се предававме. Ја памтам исто минутата кога го приевме голо за 1:0. Буквално Работнички не ни дојде до голо до 61-та минута, по една контра, тогаш го даде гол, мислам, Иван Пејчич. Но ние упорно верувавме и не се предававме до самиот крај дека можеме да направиме некој пресврт. И тоа и се случи на градски стадион во Скопје, да. И тоа се случи и на крајот утакмица да заврши 1:2 во наша корист. И тогаш се знаеше дека победа има шанса. Тогаш веќе се надзираше шансата дека ќе стигнеме, дека можеме да бидеме шампиони. Чинам дека имаше уште две кола, дома па, одигравте, победивте и последната беше, да, најде порој дош. Со Шкендија во Тетово. Исто да е така би зачеме сега долго сеќавање што мислам дека тоа се отвори небот. Така во дош до сега не сум видел. А сепак два кола постигнат. Многу тешки услови и издвојувавме многу битна победа и што таа победа станавме шампиони. А председателот на клубот во тоа време беше покојниот сега, за жал, Александар Забрчанец Ацуле, се радуваше уште на претходниот меч, бидејќи Работнички киксираше
се кицираше со Вардар 0-0. Кицираше и со евентуална победа на победа во Тетово станува шампион. И тој толку се радуваше зад голот таму, кога слушна дека работнички кисира и сите го прашуваа зошто се радуваш пред време, тој вика победа нема шанси, да. Сега кога се отвори ова шанса, да не е. Ќе искористиме, да, да, тогаш паметам, јас ли за сега покоен. Една дупка. Се радуваше како, како мало дете, се радуваше, да не сум го видел никош така да, да биде израдуван. Јако ние во неверица по тој надпревар, дека можеме да биме шампиони, но тој беше цврст убеден, кажа готово, ние сме шампиони, да знаете. И стварно, после тоа, испадна така. Ја освоивме првата македонска фудбалска лига, исто така тогаш бевме и финалисти во купот на... Изгубивме од Вардар тогаш. Го загубиме тоа финале, не заслужиме да го загубиме, но ете, кажа, фудбалот е непредвидлив и кога нема да ги искористи шансите, противникот ќе ги искористи и тоа. А вие бевте и фаворити против Вардар? Бевме, да, и фаворити. По квалитет победеше и... Имавме доста добри играчи тогаш, добар состав. Мислам дека на секоја позиција имаше по двајца квалитетни играчи кои, кои да го ставиш во состав, би одговорил на задачите. Го спомнав не, Ацуле, хајде неколку реченици за Ацуле. Ацуле, која ќе се спомне, Ацуле се мисли на победа, победа и Ацуле, тоа се две... Па сите го спомнуваат како најконтровензниот председател на, на победа. Сите го знаеме Ацуле, кој беше. Значи, стварно тогаш победа ги доживеа своите најубави денови, кога тој беше председател на, на победа. Заедно сме поминале многу убави моменти, лоши моменти, јубави моменти, но бевме заедно. Чи ми остане секако посеќавање... Анекдоти има за Ацуле. За Ацуле има анекдоти, па не знам. Може, безброј. Една книга да пишуваш, да не можеш да ја допишеш. Еве, јас да само да спомнам. Сега покоен е исто така од Беласица, Батабане. Банчо Таковски, мислам дека беа на исто, исто ниво, исти карактер. И тие исти две, две легенди, не знам до која ќе останат сигурно додека... Ја мислам дека ќе се паметат, да, ќе се паметат секогаш. Додека постои Беласица и постои Победа, сигурно ќе се спомнуваат да, Јацо и Батеване. На еден меч, чинам дека беше 2004-та, може би и ти Благој ќе настапи на тој меч, еве, ќе се подсетиме. Беше март, беше невреме и требаше Победа и Беласица да, да играат првенствен меч, каде што Победа сака да победи бичи ига дома. Но, се покажа некој невреме, топката некаде скокаше, некаде не, судиската тројка се двумеше дали да се игра и не. Ацуле инсистираше, бараше да се одложи тој меч за понеделникот, вторникот и да, да. Натаму. Но Батеване, бидејќи е гостин, инсистира да се игра, да се игра, вика, добро е, скока топката. И добро, беше влијателен и едниот и другиот, да. Не знам како одлучија судиите, нека се игра. И Ацуле беше нервозен. Како може да се игра, како ќе постигне гол на лош терен и лошо време. Но Драганчо Димитровски играше од, Битола. Од Битола во нападот и тој во тие тешки услови успева да постигне 1-0, па 2-0 и така нешто беше полувреме. Или во второто полувреме, сега не, не е битно. 2-0, 3-0 и сега бара Батеване, се влошуваат уште повеќе условите. Бара. Тоа и вијулици, и ветришта, и тоа не се гледаше ни топка, не што. Батеване вика да се прекине од преот и да се преигра. Но Ацуле сега вика, убаво е времето и треба да се игра. И се доигра на тоа, 4-0 за тоа. Тоа, нивниот однос беше стално таков. Се сеќаваш? Контроверзен и со пцовки и тие така... На тој меч? Така му беше однос. Се сеќам како не тоа. Е, вакви, кој знае колку има анекдоти? Има многу. Стварно има многу. Додека е победа, сигурно ќе остане и споменот за Ацуле. Секако. Значи, тој и сега, додека беше добар со здравјето, дојдеше на могил да го гледавме, да гледа победа. Па, идеше, да, јас на некако надпревари се среднавме таму. Нормално победа е негова љубов и тука дал многу во клубот, направил многу за клубот и... Дали постоеше, ја не знам, таков човек,
председател кој никогаш не пропуштил ниту првенствен, ниту куп надпревар, ниту пријателски надпревар на својот клуб, а пак ниту тренинг, не се сеќавам некогаш да сте рекле вие, Ацуле го нема денеска или вчера или неколку дена. Па, искрено да кажам, стално беше присутен, небитно дали тренинзи, пријателска утакмица, стално беше тука со нас, со играчите, со стручниот штаб. Дали сте играле во Охрид пријателска? Небитно, небитно, каде си играш и дали сме играле некоја купа такмица со некој ниско лигаш. Секогаш беше присутен тука со нас, не бодреше, стално на негов контроверзен начин. Препознатив стил. Че кажи некоја заебанција, некоја смешка, некоја пцовка. Како ќе си го знаеме. Имаше карактеристичен речник, тој да, располагаше со такви зборови. Ставно... И секој интересен, и секој во центарот на вниманието. Тој кажа стари немаше влак на јазикот. Тоа секој... што мисли, тоа го кажува. Секој што во центарот. Не бираше време ни каде, ни кога, ни шо. Каде што се појавеше, на кој било стадион во Македонија, секаде предизвикаше интерес. Да. Сите се собираа околу него. Така беше, токму така. Е, сега да се вратиме на денешната победа, што мислите докаде може да стигне, дали оваа цел која сега е прва лига може да се оствари и на каков начин? Па да кажам искрено, значи многу позитивна ствар е што после долго време се враќаме на градскиот стадион Гоце Делчев, храмот на фудбал во Прилеп. Вие знаете и порано, значи каква била атмосферата и каква е мотивацијата кога натпреварите се играат на градскиот стадион, неголи на могила или на некои други терени. Значи, тоа е една позитивна ствар што се способи стадионот и што ќе можеме такмиците да ги играме на градскиот стадион. Позитивна работа е тоа што со доаѓањето на новата управа, значи, работите се далеку се подобрија. Пристигна нови играчи, мислам околу 3-4 видов нови играчи, се работи на уште неколку. Екип се работи на засилување на екипата, што главна цел, знаеме, е влез во прва лига, каде што победа заслужува да биде, победа е бренд, каде што местото е во прва лига, и се надевам дека ќе избориме пласман и дека ќе се пласираме во првата лига. Па прва лига и ја мислам искрено дека прва лига нема шмек, нема драж без една победа. А и без таа публика? И без таа публика, стварно. Да знаеме дека е Прилеп најфудбалски град. Сме биле сведоци во подамнешно време. Вие кога прослувате титулата 2007 година, колку народ имаше овде? Па јас мислам, на... тоа ж бевме на постат, па не знам, може да имаше... Половина град, сигурно? Половина град, да не речам, беше тука. А вие пристигнавте со автобус? Ние пристигнавме, да, со автобус. Како што наликува на големиве клубови. Да, да, да. Добро, почнаме со Европското првенство, се пак да се вратиме уште на крајот на разговор за Европското првенство. Па ме интересира, Благојче, што мислите за овој современ фудбал? Ви се допаѓа се или нешто не ви се допаѓа? Многу трчање? Па да ти кажам искрено, ми се допаѓа. Многу е празличен од порано кога се играва фудбал. Кога настапувале Пели и Марадона, кога гледаме снимки, како само тие 20 трча другите како да стоја. Во денешно време, значи, сите се максимално спремни, без разлика што му стои на грбот или еден Мбапе или небитно кој. Значи, сите го даваат максимумот и немаат респект за никој, дали некој бил звезда или коштал 200 милиони или небитно. Значи, денеска сите игра фудбал современ, нема слаба репрезентација, се увереме сами гледачи во Европско првенство. Колку добро тоа што се игра почист фудбал сега. Не сме никој да направи некој фаул, затоа што снимаат камерите, вар собата е тука и казната следува. Да. Па добро, сакам да кажам една работа што еве со дозволувањето, мислам на 30% од капацитетот на стадионите. Малце публика, значи фудбал доби малце драж, да е жар, доби исто. Значи друго е да играш пред публика, друго е да играш без публика. Нормално кога има публика, кога имаш невачи, подруго и мотивациите се поголеми.
Така да мислам дека после ова што се случи после короната, дека кога ќе се врати публиката, мислам дека фудбалот ќе добие уште, ќе се игра во поголем жар. Па се очекува сега и да видиме дали ќе дозволат пон капацитет на финалето, например, да биде. Па имаше некои најави, мислам дека би требало околу 50% капацитетот да присуствуваат гледачи на тој натпревар. Така имаше најави, но ќе видиме, не знаеме до има време до тоа да се одлучи, до финалето. И последново прашање било за која репрезентација ќе најдат Благојче Дамјевски до крајот на првенството? Па почетокот на првенството Италија беше мојот тим што најавам и докрај најавам, да. Докрај ќе најавам за Италија и мислам дека Италија ќе го освои ова европско првенство. А кои се овие елементи кои се ти се допаѓаат кај Италија? Па мислам дека како екипа се сите уиграни, тренер Манчини си ја врши добра работата. Италија исто има една клупа. Има и доста добри играчи кои што играат подолго време заедно. И се надевам дека ќе го освоат тие првенството. Добро, да видиме дали ова желба или прогноза ќе се оствари. Дамјевски, ви благодарам за гостувањето во емисијава. Да се слушниме, да се видиме. Ви благодарам и вас на поканата. Ми беше чест да бидам ваш гостин. И на фудбалски се надевам дека ќе се видиме и во иднина понатака. Да ме известите на фудбалски план ако бидете ангажирани и понатаму. Да, обавезно. Да контактираме. Секако. Одиме со музичка нумера.